Приказните на мама Ана. Приказните на мама Ана се приказни за добра ноќ. Нивната намена е да дејствуваат приспивно и да им помагаат на децата побрзо и полесно да заспиваат. Важно предупредување. Не пуштајте ги приказните додека сте во возило, затоа што можат приспивно да влијаат и врз возачот. Во земјата на Сончок. Што ќе ми читаш пред спиење, мамо? Вечерва ќе ја читаме приказната Во земјата на Сончок. Една дождлива вечер, кога од сивите облаци паѓаа големи капки дожд и тропаа на прозорецот, Биби се подготвуваше за спиење. Биби ги облече пижамите, легна во нејзиното топло, меко креветче, го гушна виолетовото мече и ги затвори очите. Но не можеше веднаш да заспие, иако беше мошна уморна. Таа лежеше и гледаше во прозорецот по кој течеа дождовните капки. А во меѓувреме, во соседството Боби цврсто спиеше во своето креветче. Во волшебната шума спиеа сите освен стариот буф и господинот Лилјак. Мечката спиеше и рчеше во нејзината длабока дупка. Спиеа и волкот и лисицата во нивните топли, суви дувла. Спиеше и верверичката во нејзината куќа горе на дрвото. И зајачињата во нивниот стан во корењата на дрвото. Спиеше и Деси во нејзината подводна пештера во езерото. И самовилата Луна во нејзиниот прекрасен нежен цвет. И Алфеј спиеше во неговото облаче во подножјето на виножитото. Сите спија и сонуваа убави соништа. Само Биби не можеше да заспие, иако беше навистина многу уморна. Биби почна да се прашува зошто не и доаѓа сонот, кога се слушна тивко тропање на вратата од нејзината соба. Биби полека стана и ја отвори вратата. Таму стоеше едно момче, на нејзини години, но изгледаше мошно и необично. Целото беше сино, но и малку продзирно, како да беше направено од мек син облак или од сладка сина шекерна волна. Кој си ти? Го праша Биби. Јас сум Сончок, од земјата на соништата. Дојдов да ти помогнам да заспиеш, рече момчето и ја фати Биби за рака, па ја поведе назад кон креветот. Навистина Биби веќе чувствуваше како сонот полека и натежнува на клепките. Се вовлече под кебенцето, повторно го гушна мечето и се продзевна. А што ќе направиш за да заспијам? Праша Биби со сонлив глас. Ќе те земам со мене во мојата земја, одговори Сончок. О, но јас не можам да спијам кога патувам, рече Биби. Навистина таа многу сакаше да патува и да гледа околу себе, но ако може тоа да биде утре изутрина, откако ќе се наспие. Сега и се спиеше многу, многу и се спиеше. Не грижи се, рече тивко Сончок. За да отпатуваш во мојата земја, воопшто не треба да стануваш од креветот. Напротив, треба да си потонеш во твоето меко перниче. Така, и да ги затвориш очите. Така, и да се опуштиш. Ете така. Биби почна полека да тоне во сон. Почувствува како Сончок ја фати за рака и ја понесе со себе кон земјата на соништата. Околу нив имаше само звезди кои сонливо трепереа и дзунеа тивко, тивкичко. Месечината исто така спиеше,
си носеше капче за спиење, а во незините преградки спиеше едно малечко бувче. Дури и нему му тежеа очињата, па мораше малку да прилегне. И на малите бели меки облачиња спиеа едно розово мече кое тивко рчеше, едно тиркизно зајаче кое задоволно мласкаше во сон, отисонуваше како јаде вкусно морковче. И едно бело маче кое предеше од задоволство. Тоа исто како и Биби, дури сега тонеше во сон. Да, Биби заспиваше. Спи, Биби, и рече сончок. Спи мирно, а утре повторно ќе се видиме. Биби не му одговори ништо, оти се разбира. Таа веќе цврсто спиеше. Сончок го поднамести кебенцето со кое беше покриена, па ја бакна во челото. А потоа си замина во земјата на соништата, за и тој малку да си дремне. Зарем не знаевте дека и соништата сонуваат? Етеа, си заспа. Добра ноќ, Биби. Добра ноќ, деца.